Почитувани присутни, во предвечерието на овој голем ден, овој голем празник, сакам да ве поздравам. Сакам да го поздравам нашиот митрополит, почитуваниот господин Агатангел, и да му се заблагодарам на Господ што е и вечерва со нас, за да можеме заедничко да го чествуваме овој голем празник. Нашите браќа од Повардарската епархија, почитуваните советници, раководители, директори, граѓани, сограѓани, верници и сите останати. Пред 4 години, во еден неформален разговор со почитуваниот владика, зборувавме дека добро е овој ден, овој значаен ден за општина Велес, да го обновиме и еве, 4 години по ред, секоја година, можам да кажам дека заедно со Повардарската епархија се трудиме, еве успеавме овој двор, овој храм да го наполниме и да го чествуваме заеднички. Ние ништо не правиме повеќе, освен одлуката од 2009 година, која што донесена едногласно ја почитуваме. Почитувани присутни, дозволете ми на овој ден да ви посакам пред се многу здравје, овој наш празник да ни го чува градот, да ни чува граѓаните, да ни чува од зло. Секоја година испраќам по некоја порака за мир, спокој, соживот и разбирање, заради тоа што само со така добри мисли и добри пораки можеме да одиме напред. Имам една желба која што се надевам дека и во наредната година, 2025, 2026, ќе ни се оствари. Пред неколку недели ставивме камен темелник на уште еден прекрасен храм кој што треба да го краси нашиот град и нашата вера. Уште еднаш нека е честит овој ден, овој празник и Свети Пантелеймон нека е на помош на сите нас. Ви благодарам.